Добар ден, почитувани колеги. Почитувана претставничка од Гевгелија, Ангелинка, наш претставник во Собранието на Гевгелија, почитуван градоначалник. Врз основа на член 28 од Статутот на општина Гевгелија, ја отварам првата конститутивна седница на Советот на општина Гевгелија. На денешната седница се поканети Андон Сарамандов, градоначалник на општина Гевгелија, Ангелинка Петкова, пратеник во Собранието на Република Македонија, Сашко Јанчев, пратеник во Собранието на Република Македонија, претставници на општинската администрација, претставници на средствата за јавно информирање. На денешната седница се присутни 19 членови на Советот, од вкупно 19 членови колку што брои Советот. Според тоа, постои кворум за полноважно одлучување. За записничар е одреден вработениот Благој Картов, а за правник вработениот Благој Ристов. За денешната седница го предлагам следниот дневен ред. Верификација на мандатот на членовите на Советот на општина Гевгелија. Точка 1.1. Предлог решение за избор на претседател и членови на Комисијата за прашање на верификација на мандати на Советот на општина Гевгелија. Точка 1.2. Предлог заклучок за усвојување на извештајот на Комисијата за прашања за верификација на мандати на Советот на општина Гевгелија. Точка 2. Предлог решение за избор на претседател на Советот на општина Гевгелија. Точка 3. Предлог решение за избор претседател и членови на Комисијата за прашања на избори и именувања на Советот на општина Гевгелија. Точка 4. Предлог решение за избор на претседател и членови на Комисијата за урбанизам, комунални дејности и заштита на животната средина на Советот на општина Гевгелија. Точка 5. Предлог решение за избор на претседател и членови на Комисијата за финансирање, буџет и локален економски развој на Советот на општина Гевгелија. Точка 6. Предлог решение за избор на претседател и членови на Комисијата за статут и прописи на Советот на општина Гевгелија. Точка 7. Предлог решение за избор на претседател и членови на Комисијата за здравствена и социјална заштита и заштита на децата на Советот на општина Гевгелија. Точка 8. Предлог решение за избор на претседател и членови на Комисијата за образование, култура и спорт на Советот на општина Гевгелија. Точка 9. Предлог решение за избор на претседател и членови на Комисијата за функционирање на системот на локална самоуправа на Советот на општина Гевгелија. Точка 10. Предлог решение за избор на претседател и членови на Комисијата за еднакви можности на жените и мажите на Советот на општина Гевгелија. Точка 11. Предлог одлука за определување членови на Советот на општина Гевгелија за присуство при склучување на брак на подрачјето на општина Гевгелија. Го ставам предложениот дневен ред на гласање. Кој е за, молам, нека крене рака. Констатирам дека едногласно е усвоен дневниот ред. Минуваме на работа по усвоениот дневен ред. Точка. Не може, не сме уште потпишале изјава, сѐ уште не сме верификувани како советници. Тоа е после точка 3. Точка 1. Верификација на мандатот на членовите на Советот на општина Гевгелија. Точка, ве молам, почитуван Никола, за... Да. Откога ќе ни се верификуваат мандатите, потоа имаме право на глас. Сега сме сѐ уште избрани, а не ни се верификувани, не сме потпишале изјава. Нема изјава. Точка 1. Верификација на мандатот на членовите на Советот на општина Гевгелија. Точка 1.1. Предлог решение за избор на претседател и членови на Комисијата за прашања на верификација на мандати на Советот на општина Гевгелија. За верификација на мандатот на членовите на Советот на општина Гевгелија се избира Комисија за прашања на верификација на мандати на Советот на општина Гевгелија. Според член 6 од Деловникот на Советот на општина Гевгелија, претседателот и членовите на Комисијата за прашања и верификација на мандати на Советот на општина Гевгелија ја избира Советот на првата седница од редот на членовите на кои, врз основа на постигнатите изборни резултати, Општинската изборна комисија им издала уверенија за извршениот избор на последните локални избори. Претседателот и членовите на комисијата ги предлага членот на Советот на општината, кој претседава со првата седница, или најмалку пет члена на Советот. Според член 42, став 2 од Статутот на општината, претседателот на комисијата е од листата на предлагачот што има најголем број на мандати за членови на Советот на последните избори. Според член 51 од Статутот на општината, комисијата се состои од претседател и четири члена. Во консултација со координаторите на советничките групи, за претседател на комисијата го предлагам Ѓорѓи Петков, а за членови Ѓорѓе Попов, Игор Илков, Цвета Неловски и Ристо Ѓорѓиев. Го ставам предлогот на гласање. Кој е за? 17. Дали има некој против? Воздржани? Да. Констатирам дека предлогот е усвоен со 17 гласа и двајца не гласале. Значи, за претседател е избран Ѓорѓи Петков, а за членови Ѓорѓе Попов, Игор Илков, Цвета Неловски и Ристо Ѓорѓиев. Точка 1.2. Предлог заклучок за усвојување на извештајот на Комисијата за прашања за верификација на мандати на Советот на општина Гевгелија. Верификацијата на мандатот на членовите на Советот се врши на предлог на Комисијата за прашања на верификација на мандати на Советот на општина Гевгелија. Според член 42 од Статутот на општината, Комисијата ги разгледува оригиналите на издадените уверенија од Општинската изборна комисија за избор на членови на Советот и врши соодветна идентификација, ги разгледува приговорите во врска со предлозите за верификација и му доставува на Советот предлог за верификација на мандатите на членовите на Советот. Според член 8 од Деловникот на Советот на општина Гевгелија, Комисијата за прашања на верификација на мандати на Советот му поднесува извештај со предлог на кои членови на Советот треба да им се верификуваат мандатите, а на кои треба да се одложи верификација на мандатите. Тргнувајќи од претходното изнесено, ја молам Комисијата за прашања и верификација на мандати на Советот на општина Гевгелија да се повлече и разгледа потребната документација за верификација на мандатите на членовите и му поднесе на Советот извештај со предлог верификација. Предлагам пауза од 10 минути додека работи комисијата. Го молам претседателот на Комисијата за прашања на верификација на мандати на Советот на општина Гевгелија да го образложи извештајот со предлог за верификација на мандатите на членовите на Советот. Ви благодарам, претседавачке, почитуван градоначалник, почитуван претседавач, почитувани членови на Совет, почитувани гости, почитувани сограѓани. Комисијата за прашања на верификација на мандати се состана и ги разгледа уверенијата од Општинската изборна комисија Гевгелија и го констатираше следново. Од оригиналните уверенија на ОИК Гевгелија беше утврдено дека нема законски, статутарни и деловнички пречки за верификација на мандатите на новоизбраните членови на Совет на општина Гевгелија. Поради ова, како Комисија за верификација на мандати, му предлагаме на Советот на општина Гевгелија да ги верификува мандатите на следниве членови на Совет на општина Гевгелија: Димитар Веков, Анета Станкова, Александар Киров, Георги Петков, Зоран Димитров, Надица Ристовски, Карамфилка Алчинова, Николчо Петров, Игор Илков, Борче Стојков, Цветан Неловски, Павлина Минова Ичева, Ристо Ѓоргиев, Елена Хаџиниколова, Ѓорѓе Попов, Елизабета Сифова, Елизабета Сивова, Михаил Тодоров, Борче Ненчевски и Сара Маркова. Ви благодарам. Отварам претрес и предлогот на Комисијата за прашања на верификација на мандати на Советот на општина Гевгелија. Дали некој бара збор? Констатирам дека извештајот и предлогот за верификација на мандатите на членовите на Советот на општина Гевгелија се усвоени и дека е верифициран мандатот на членовите. Се става на гласање извештајот. Кој е за? Констатирам дека едногласно е усвоен извештајот на Комисијата за верификација на мандати. Предлог решението е констатирано и членовите Димитар Вегов, Анета Станкова, Ѓорги Петков, Зоран Димитров, Надица Ристовски, Игор Илков, Борче Стојков, Павлина Менова, Ичева Елена Хаџиниколова, Ѓорѓе Попов, Сара Маркова, Александар Киров, Карамфилка Алчинова, Света Неловски, Елизабета Сивова, Николчо Петров, Михаил Тодоров, Борче Нечевски и Ристо Ѓоргиев. Почитувани членови на Советот, согласно член 38 од Законот за локална самоуправа и член 22 од Статутот на општина Гевгелија, предлагам да дадеме и потпишеме свечена изјава. Ве молам, станете и повторувајте по мене. Јас си процедурално и не може да се го моето право на процедурално. Добар ден, почитувани членови. Ви честитам на изборот на мандатот, почитувана јавност. Според член 37 од Законот за локална самоуправа, член кој што е цитиран во решението на службите за свикување на првата конститутивна седница на Советот на општина Гевгелија и на кое решение е потпишан претседавач на првата конститутивна седница на Советот на општина Гевгелија, доктор Елена Николова. Значи, членот 37 од Законот за локална самоуправа го кршите уште на првата конститутивна седница. За жал. Не знам зошто е така, не ги читаат законите, ништо, не знам. Првата седница на новоизбраниот совет ја свикува претседателот на советот од претходниот состав, најдоцна во рок од 20 дена од денот на завршување на изборите. Претседателот од претходниот состав, еве го овде седи, жив и здрав. Член 1. Чекај малку, јас зборам, ќе земете збор. Доколку не е избран претседателот од претходниот состав во овој состав, тогаш се свикува најстариот член, да, по член по став број 2. Вие сега што направите? Решението го издава претседавач, не кој што треба да го издаде претходниот претседател. Сношти ја гледав снимката од Струмица, каде што фино лепо решението е потпишано од претходниот претседател на советот, а не од најстариот член. Значи го кршите законот уште во првата седница. И сега за ова треба да спремиме претставка до Инспекторатот за локална самоуправа, кој што може да ја поништи оваа седница, бидејќи ја злоупотребата функцијата. И тоа ќе го направиме. Повеќе не зборувам. Има закон, прочитајте, консултирајте со другите градови, каде што вашите советници победува, како е таму. Ајде, пауза. Не се организирате. Момент, 2017 година, се извинувам, 2017 година требаше Драги Хаџиниколов да води седница, кога беше известна. Не, сега Магдалена Делковска настапи. Што е тука спорно? Не знам јас како е, да, зашто како е. Ама не сака. Не, праксата како е. Ова решение треба да е потпишано од него. Не. Решението е потпишано од него. Ама се ова не сака. Почитувани членови на Советот, согласно член 38 од Законот за локална самоуправа и член 22 од Статутот на општина Гевгелија, предлагам да дадеме и потпишеме свечена изјава. Ве молам да станеме и повторувајте по мене. Секој ќе си го каже своето име. Јас, Елена Хаџиниколова, свечено изјавувам дека правата и должностите на член на Советот на општина Гевгелија ќе ги вршам свесно и дека при нивното вршење ќе ги почитувам Уставот, законот и прописите на Република Северна Македонија. Не Македонија, Република Македонија. Може да ги потпишете. Свечените изјави ве молам да ги предадете на општинската администрација, за да се стават во материјалот за оваа седница. Точка 2. Процедурално, може. Благодарам. Почитувани колеги, почитувана јавност, иако во моментот јавноста не може да не следи. Моето процедурално до вас е, претседавач, значи во минатиот состав на Советот донесовме одлука седниците да одат јавно. Во моментот имаме дојава дека седниците не се на страната на телевизија Нова. Значи нема јавност до самата седница. Причините за тоа не ги знаеме, ама мора да реагираме. Благодарам. Сигурно има причина. Интернет. Телевизиската куќа има причина, нема интернет. Ќе се гледаме по план. Не од наша природа. Може да продолжиме. Точка 2. Избор на претседател на Советот на општина Гевгелија. Според член 47 од Законот за локална самоуправа, претседателот на Советот се избира од редот на членовите на Советот со мандат од 4 години. Според член 27 од Статутот на општина Гевгелија, претседателот на Советот на општината го избира Советот со јавно гласање, со мнозинство гласови од вкупниот број членови на Советот. Предлог за претседател на Совет на општината може да даде секој член на Советот. Изборот на претседател на Советот на општината може да се врши и со тајно гласање, доколку за таков предлог на член на Советот одлучи Советот со мнозинство од присутните членови на Советот. Со тајното гласање раководи комисијата што ја избира Советот, на предлог на членот на Советот што предложил гласањето да биде тајно. Тајното гласање се врши со гласачки ливчиња, согласно одредбите на деловникот на Советот на општината. Молам за предлог за кандидат за претседател на Советот. Повелете, колега Димитар Бегов. Почитувани колеги, почитувани присутни, почитувана пратеничка, почитуван градоначалник, по координација на советничката група на ВМРО-ДПМНЕ и коалицијата Твоја Македонија, предлог за претседател на Совет во изминатиот четиригодишен мандат ја предлагаме со колешката Анета Стамкова. Благодарам. Благодарам. Дали има уште некој предлог? Ја поканувам советничката Анета Станкова да се произнесе за предлогот. Почитувани присутни, градоначалник, колеги советници и медиуми, благодарам за предлогот за моето име да биде претседател на Советот на општина Гевгелија. Ја приложувам оваа моја усна изјава дека го прифаќам предлогот. Благодарам. Благодарам, колешка Анета Станкова. Го ставам предлогот на гласање. Не, јас така. Дали има уште некој предлог? Повелете, Никола. Јас така. Благодарам. Почитувани колеги, почитуван градоначалник, пратеничка. Јас имам предлог за колегата Михаил, за кандидат за претседател на Советот. Тој има завидно политичко искуство, како во партијата, така и во претходниот мандат во Советот на општина Богданци. Учествувал во проекти, во изработка на проекти, реализација на истите во општина Богданци. Сметам дека праведно, достоинствено и ќе врши функцијата претседател на овој совет во Совет на општина Гевгелија. Благодарам. Благодарам, колега Никола. Дали има уште некој предлог? Преминуваме кон гласање за предлозите. А, да се изјасни. Ајде, нека се изјасни. Колегата Михаил. Благодарам за кандидатурата. Изјавувам дека ја прифаќам кандидатурата за претседател на Совет и се надевам дека доколку ме изберете, нема да го прекршиме Законот за локална самоуправа и статутот на општина Гевгелија во првите 45 минути три пати. Туку ќе продолжиме според законите и прописите на Република Македонија да функционираме како Совет. Благодарам. Преминуваме кон гласање за двата кандидата. Кој е за кандидатот Анета Станкова да биде претседател на Советот? 11. Кој е против? Нема против, само за. Добро. Констатирам дека се изброени 13 гласа. А кој е за колегата Михаил? Еден глас. Двајца, двајца. По пребројувањето на јавното гласање, констатирам дека за претседател е избрана Анета Станкова и дозволете ми во име на сите членови на Советот да ѝ го честитам изборот за нов претседател на Советот на општина Гевгелија. Го молам избраниот претседател на Советот да си го заземе местото и да продолжи со претседавање на седницата на Советот. Почитуван градоначалник, почитувани колеги членови на Совет, присутна пратеничке, почитувани медиуми, почитувани граѓани на општина Гевгелија. Најпрво од мое име да го честитам реизборот на градоначалникот Андон Сарамандов, да ви го честитам вашиот избор за советници на општина Гевгелија во овој совет од овој мандат. Благодарност за довербата и честа што ми ја окажавте со избор на претседател на совет. Нашата цел е заедничка, да работиме транспарентно, конструктивно и во интерес на граѓаните. Очекувам заеднички да го почитуваме и доследно следиме деловникот за работа и воопшто позитивните законски прописи кои важат во Република Македонија, да ја негуваме демократската расправа и да овозможиме конструктивен напредок на нашата Гевгелија. А верувам дека женската енергија носена од мене, како претседател на Совет, може да придонесе во тоа. Верувам дека помеѓу меѓусебна почит, партнерство и ангажираност ќе успееме да реализираме значајни проекти и да обезбедиме стабилен и одржлив развој на општина Гевгелија. Ви благодарам. Да продолжиме со работа. Точка 3. Предлог решение за избор на претседател и членови на Комисијата за прашања, избори и именувања на Совет на општина Гевгелија. Според член 40 и член 51 од Статутот на општина Гевгелија, Комисијата за прашања на избори и именувања на Советот на општина Гевгелија е постојано работно тело на Советот, составена од претседател и четири члена. Претседателот и членовите ги избира Советот од редот на членовите на Советот на предлог на членовите на Советот. Почитувани, по извршената координација од страна на сите советнички групи, за претседател на комисијата се предлага советникот Ѓорги Петков, а за членови на комисијата советниците Димитар Вегов, Борче Стојков, Ѓорѓе Попов и Каранфилка Алчинова. Отварам претрес по предлогот. Доколку нема, го ставам предлогот на гласање. Кој е за, молам, нека крене рака. Констатирам дека предлогот е едногласно усвоен. За претседател на Комисијата за прашања на избори и именувања на Советот на општина Гевгелија е избран советникот Ѓорги Петков, а за членови советниците Димитар Вегов, Борче Стојков, Ѓорги Попов и Каранфилка Алчинова. Предлагам точките 4, 5, 6, 7, 8, 9 и 10 да се изнесат на заедничка расправа, а по нив да се одлучува поединечно. Дали сме согласни по овој предлог? Кој е за? Констатирам дека едногласно е усвоен овој предлог. Точките од точка 4 до точка 10 да се изнесат и дискутираат заедно, а по нив да се одлучува одделно. Дозволете ми да ги изнесам точките. Точка 4. Предлог решение за избор на претседател и членови на Комисијата за урбанизам, комунални дејности и заштита на животната средина на Советот на општина Гевгелија. Точка 5. Предлог решение за избор на претседател и членови на Комисијата за финансирање, буџет и локален економски развој на Советот на општина Гевгелија. Точка 6. Предлог решение за избор на претседател и членови на Комисијата за статус и прописи на Советот на општина Гевгелија. Точка 7. Предлог решение за избор на претседател и членови на Комисијата за здравствена и социјална заштита и заштита на децата на Совет на општина Гевгелија. Точка 8. Предлог решение за избор на претседател и членови на Комисијата за образование, култура и спорт на Советот на општина Гевгелија. Точка 9. Предлог решение за избор на претседател и членови на Комисијата за функционирање на системот на локалната самоуправа на Советот на општина Гевгелија. Точка 10. Предлог решение за избор на претседател и членови на Комисијата за еднакви можности на жените и мажите на Советот во општина Гевгелија. Точка 11. Предлог одлука за определување членови на Советот на општина Гевгелија за присуство при склучување на брак на подрачјето на општина Гевгелија. Предлагам да направиме пауза од 15 минути, за да може да направи новоизбраната комисија за прашања, избори и именување, да се состане и да ни ги достави предлозите за избор на претседатели и на членови на комисијата. Паузата ќе трае онолку колку ќе биде потребно комисијата да ги донесе потребните предлози. Благодарам. Ќе замолам само да не се оддалечувате премногу како би можеле да продолжиме со работа. Отворам претрес по предлог решенијата со извештаи од комисиите. Најпрво му давам збор на претседателот на Комисијата за избор и именување. Петков, повелете. Почитувани, по одржаниот состанок на Комисијата за прашања на избори и именувања на Советот на општина Гевгелија, ги предлагаме следниве членови на Совет за следниве комисии. Избор на Игор Илков за претседател на Комисијата за урбанизам, комунални дејности и заштита на животната средина при Совет на општина Гевгелија, а за членови следниве советници: Зоран Димитров, Павлина Минова Ичева, Борче Нечевски и Карамфилка Алчинова. Избор на Димитар Вегов за претседател на Комисијата за финансирање, буџет, локален економски развој на Совет на општина Гевгелија, а за членови Борче Стојков, Надица Ристовски, Михаил Тодоров и Елизавета Сивова. Избор на Николчо Петров за претседател на Комисијата за статут и прописи при Совет на општина Гевгелија, а за членови Елизабета Сивова, Надица Ристовски, Ѓорѓе Попов и Игор Илков. Избор на Зоран Димитров за претседател на Комисијата за здравствена и социјална заштита и заштита на децата при Совет на општина Гевгелија, а за членови Елена Хаџиниколова, Сара Маркова, Михаил Тодоров и Александар Киров. Избор на Павлина Минова Ичева за претседател на Комисијата за образование, култура и спорт при Совет на општина Гевгелија, а за членови Димитар Вегов, Георги Петков, Борче Нечевски и Николчо Петров. Избор на Ѓорѓе Попов за претседател на Комисијата за функционирање на системот на локалната самоуправа при Совет на општина Гевгелија, а за членови Борче Стојков, Зоран Димитров, Николчо Петров и Александар Киров. Избор на Елена Хаџиниколова за претседател на Комисијата за еднакви можности на жените и мажите при Совет на општина Гевгелија, а за членови Сара Маркова, Надица Ристовски, Николчо Петров и Елизабета Сивова. Ова е извештај од одржаната комисија. Ви благодарам. Дали некој се јавува за збор? Дали некој се јавува за збор? Алчинова, повелете. Добар ден, колеги советници, почитувана претседателке, градоначалник, претставници од општинската администрација. Како член на Комисијата за прашања на избори и именување, се состанавме и имав прашање, каде што според Донтовиот модел пратеничката група на СДСМ има освоено четири советнички места. Нас ни беше дадено, понудено само едно, и тоа во комисијата, пред еден претседател на комисија, и тоа Комисија за статус и именување. Ние во претходниот состав имавме претседател на Комисија за еднакви можности на жените, една комисија за еднакви можности, и баравме и сега да го имаме истото, каде што сме одбиени. Баравме уште еден член во Комисијата за здравство. Нашиот претставник во Комисијата за образование, култура и спорт не е вметнат од тоа што беше дадено и според тоа нашиот советник Елизабета Сивова се повлекува од функцијата за претседател на Комисијата за статус и прописи Елизабета Сивова и останува само како член. Значи, тоа што е побарано, знаете што е дадено. Толку, благодарам. Дали некој друг се јавува за збор? Советник Меловски. Добар ден, почитуван градоначалниче, почитуван претседателе на Совет на општина Гевгелија, почитувана пратеничка во Собранието на Република Северна Македонија, почитувани советници и почитувана јавност. Јас ќе си земам за право да кажам, затоа што на средбата која беше пред конститутивната седница, она што беше договарано во просториите на општината за комисиите, значи, не сте излезени во пресрет на она што беше договарано, затоа што како член, како претставник од образованието и нашата партија, во нашата координација, дадовме список на членови кои треба да бидат во која комисија и таму се договоривме со сите претставници од сите политички субјекти кои се тука, а гледам дека сега тоа не е испочитувано. Би сакал да се испочитува она што беше договорено. Ви благодарам. Дали некој друг се јавува за збор? Доколку не се јавува, Сивова, повелете. Почитуван градоначалник, почитуван претседател на Совет, почитувани колеги советници, претставници на општинската администрација, медиуми и почитувана гевгелиска јавност, добар ден. Морам само да констатирам дека јас бев член и во претходниот состав на Советот, каде што советничката група на СДСМ имаше седум члена во самиот состав на Советот, од кои што седум члена, четири има место претседател на самата комисија. Тоа во овој случај, сега сме четири члена, да, ама по логиката на нештата и по бројот на советници сметавме, како советничка група, дека заслужуваме повеќе. Тоа сооднос не е спазен. Мојата забелешка е на тоа. Благодарам. Благодарам. Дали има некој друг да се јави за збор? Доколку нема, свикувам пауза од 10 минути за координација. Благодарам. Продолжуваме со расправата по точките од точка 4 до точка 10. Дали некој се јавува за збор? Петков, повелете. Почитувани, по кратката пауза и по координацијата на оваа комисија, правија мала корекција, каде што во Комисијата за образование, култура и спорт при Совет на општина Гевгелија, наместо лицето Николчо Петров, овде ќе биде Цветан Неловски. И сега ќе ви го прочитам целиот нов состав на комисијата. Претседател ќе биде Павлина Минова Ичева и членови ќе бидат Димитар Вегов, Георги Петков, Борче Нечевски и Цветан Неловски. Ви благодарам. Благодарам. Дали некој друг се јавува за збор? Доколку не се јавува друг за збор, предлагам да ги ставиме точките на гласање. Точка 4. Предлог решение за избор на претседател и членови на Комисијата за урбанизам, комунални дејности и заштита на животната средина на Совет на општина Гевгелија. Кој е за, молам да крене рака. Констатирам дека едногласно е усвоена Точка 4. Предлог решение за избор на претседател и членови на Комисијата за урбанизам, комунални дејности и заштита на животната средина. Преминуваме кон гласање на точка 5. Предлог решение за избор на претседател и членови на Комисијата за финансирање, буџет и локален економски развој на Советот на општина Гевгелија. Го ставам предлог решението на гласање. Кој е за, молам да крене рака. Констатирам дека оваа точка е едногласно усвоено, односно точка 5, предлог решение за избор на претседател и членови на Комисијата за финансирање, буџет и локален економски развој на Советот на општина Гевгелија. Преминуваме кон гласање на точка 6. Предлог решение за избор на претседател и членови на Комисијата за статут и прописи на Советот на општина Гевгелија. Кој е за, молам да крене рака. Констатирам дека едногласно е усвоена точка 6, предлог решение за избор на претседател и членови на Комисијата за статут и прописи на Советот на општина Гевгелија. Преминуваме кон гласање на точка 7. Предлог решение за избор на претседател и членови на Комисијата за здравствена и социјална заштита и заштита на децата на Советот на општина Гевгелија. Кој е за, молам да крене рака. Констатирам дека едногласно е усвоена точка 7, предлог решение за избор на претседател и членови на Комисијата за здравствена и социјална заштита и заштита на децата на Советот на општина Гевгелија. Преминуваме кон гласање на точка 8. Предлог решение за избор на претседател и членови на Комисијата за образование, култура и спорт на Советот на општина Гевгелија. Кој е за, молам да крене рака. Констатирам дека оваа точка е едногласно усвоена, односно точката предлог решение за избор на претседател и членови на Комисијата за образование, култура и спорт на Советот на општина Гевгелија. Преминуваме кон гласање на точка 9. Предлог решение за избор на претседател и членови на Комисијата за функционирање на системот на локалната самоуправа на Совет на општина Гевгелија. Молам со кревање рака да се изјасниме кој е за. Констатирам дека оваа точка е едногласно усвоена, односно точка 9, предлог решение за избор на претседател и членови на Комисијата за функционирање на системот на локалната самоуправа на Советот на општина Гевгелија. Преминуваме кон гласање на точка 10. Предлог решение за избор на претседател и членови на Комисијата за еднакви можности на жените и мажите на Советот на општина Гевгелија. Молам со кревање рака да се изјасниме кој е за. Констатирам дека и оваа точка е едногласно усвоена од членовите на Советот, односно точката 10, предлог решение за избор на претседател и членови на Комисијата за еднакви можности на жените и мажите на Советот на општина Гевгелија. Преминуваме кон гласање на точка 11. Предлог одлука за определување членови на Советот на општина Гевгелија за присуство при склучување на брак на подрачјето на општина Гевгелија. Молам со кревање рака да се изјасниме кој е за. Констатирам дека и оваа точка е едногласно усвоено од сите членови на Советот на општина Гевгелија. Пред да преминам кон завршувањето на денешната конститутивна седница на Советот на општина Гевгелија, би сакала да му дадам збор на градоначалникот на Гевгелија, Андон Карамандов, да ви се обрати. Почитувани присутни, почитувани медиуми, најпрво сакам да честитам на новиот претседател на Советот на општина Гевгелија, Нека Станкова, и на сите членови на Советот на општина Гевгелија за добиениот мандат и посакувам успешна работа. Верувам дека како и претходните наредните 4 години, сегашниот состав ќе донесе голем број на одлуки кои ќе значат реализација на нови проекти и одлуки кои ќе придонесат за побрз економски развој и нови инвестиции, што е нашата главна заложба. Веќе по завршување на конститутивната седница, ни следува активен период. Следната недела имаме свечена седница по повод општинскиот празник 7 ноември, седница во ноември месец, на која ќе биде разгледан пак давното извештај започна со 30 септември, а доколку временски заврши изборниот процес, ќе имаме ребаланс во зависност од тоа дали целокупниот изборен процес ќе заврши до 15 ноември, за да во декември месец започнуваме со буџетот за 2026 година, една седница на почетокот на декември и предлог буџетот на крајот на декември месец. Иако е конститутивна седница, со оглед на тоа што поголем дел од членовите на Советот се ново избрани, на кратко само ќе најавам што ни следува, која е моменталната ситуација во која се наоѓа локалната самоуправа, значи до крајот на 2025 година ќе завршиме со проектите кои се во тек на реализација или ќе започнат согласно со програмата за 2025 година, а веќе со новиот буџет ќе ги утврдиме приоритетите за следната година. Приоритети се тие, ако ги погледнете програмите на сите политички партии, над 30% од проектите се совпаѓаат. Исто така, истовремено започнуваме со изработка на техничка документација и на основни проекти за сите проекти кои ни се предвидени во програмата. Значи, примерот 2021, 2022 година се покажа како добар пример, ќе ги изработиме технички документација за сите проекти, заклучно со крајот на првата половина 2026 година, бидејќи има проекти кои бараат помалку време, проекти кои бараат подолг временски период, а потоа ќе пристапиме кон стратегијата на аплицирање на државни и меѓународни организации со цел реализација на дел од проектите, во зависност од можностите кои ќе ни бидат овозможени на тие организации, а останатите проекти со кои што ќе можеме да аплицираме, ќе ги реализираме во наредниот период со средства од сопствениот буџет. Исто така, во делот на финансиската состојба на општината, бидејќи имаше предизборно секакви информации, значи во моментот општина Гевгелија, истото го најави како во првиот мандат, споредено со 2021 година, во однос на кредитните обврски што ги имаме, споредено со 2021 година, кредитните обврски ни се исти, висината на кредитните обврски, со тоа што редовно ги сервисираме, а во однос на тековните обврски, 31.12.2021 година некаде беа околу милион и пол евра, а на сметката на основниот буџет имаше околу 3 милиони денари 50 илјади евра. Во моментот општина Гевгелија за прв пат има повеќе средства на основниот буџет во однос на тековните обврски. Значи, работата на овој советнички состав на градоначалникот започна во една многу понормална ситуација во однос на финансиската состојба, понормално ќе можеме да ги планираме сите проекти во иднина. Тука особено ни помогна и делот зголемувањето на приходите по однос на ДДВ од централната власт. Значи, во 2025 година општина Гевгелија, заедно со општина Игрин и општина Охрид, имаше зголемување од над 80% по однос на приходите од ДДВ, што влегуваат во основниот буџет. И како резултат на добрата реализација на буџетот во последните три години, а исто ќе биде и за оваа 2025 година, како резултат на стопанската активност во градот, имаме огромно зголемување на ДДВ-то, што исто ќе ни овозможи нормално да планираме. Верувам дека континуитетот ќе го продолжиме и во наредниот период, бидејќи таа е значителна сума на средства, која генерално оди во капитални расходи, значи, зголемувањето на ДДВ исто така дојде и заради поголемиот процент на капиталните расходи во овие три години. Уште една значајна работа која сакам да ја спомнам е анализата која во наредниот период ќе се направи во однос на тоа дали е потребно формирање на ново јавно претпријатие, неговата функционалност и економска оправданост, со оглед на тоа што на јавното претпријатие Кладенец му беа припоени повеќе дејности како зонското паркирање, автобуската станица, стационарот, а со оглед на тоа што има потреба и од одржување на уличното осветлување, кој има можеби и јавен превоз, а исто така во ова јавно претпријатие би било и стопанисувањето со имотот на општината. Во наредните 3 до 4 месеци ќе биде направена една детална анализа дали ќе пристапиме кон формирање на едно ново јавно претпријатие кое би било прво функционално, а второ би имало економска оправданост. Од наредната седница во иднина за сите чекори кои ќе бидат преземени, ќе дебатираме. Верувам дека ефективни ќе бидат сите седници на Совет и после 4 години повторно ќе имаме голем број на завршени проекти, што е поважно, стопанска активност, нови инвестиции, со цел подобар локален економски развој. На крајот уште еднаш ви посакувам успешна работа. Ви благодарам. Со ова, колеги советници, дневниот ред на првата седница на Советот на општина Гевгелија е исцрпен. Ви благодарам за соработката и присуството. Ве поканувам на заедничка фотографија од првата конститутивна седница на Советот, да направиме заедничка фотографија. Верувам колегите останати сите да се фотографираме. И замолувам координаторите на советничките групи да пристапат за кратко.